националните телевизии вртат исти луѓе нон-стоп. Ги вртат криминалците, поранешни политичари, поранешни бизнисмени. Тие се луѓе кои што ја доведоа Македонија на ова дереџе. Тие се тие луѓе кои што немаат идеи и кои што нон-стоп прават лошо за Македонија. Значи, можете слободно да видите кои се тие луѓе, кои се вртат. Значи, кога на телевизија гледаш, нема да спомнувам имиња, само ќе кажам, кога исти фаци се појавуваат, а тоа е направено затоа што овие медиуми се под контрола на партиите. И автоматски, еве, во собрание се доделени 5 милиони евра за петте најголеми телевизии годишно, за да си трошат парички и као наводно ќе прават реклами и така натаму, а бидејќи тие телевизии треба да имаат, во конкретниот случај, нивната заработувачка е од реклами. Ако имаш добра програма, луѓето ќе доаѓаат на твојата телевизија, ќе гледаат и што повеќе имаш гледаност, поскапи ти се рекламите и повеќе луѓе ќе се рекламираат кај тебе. Но тоа е таа приказна жалосна и затоа јас понекогаш викам дека медиумите се соучесници со криминалните политички партии.